Преку фестивал текстилните работнички од Штип ќе ги актуелизираат старите и новонастанатите проблеми во оваа индустриска гранка. Станува збор за дводневна културна и социјална програма, наречена Текстилијада. Настанот има за цел да отвори значајни теми околу локалната индустриска гранка текстилот, каде преку дебати и културни настани ќе го свртеме вниманието на јавноста кон синдикалното организирање на работниците од оваа индустрија, како и да разговараме за иднината и на индустријата и иднината на овие работници. Централен настан на Текстилијадата ќе биде дебатата со локални сили заедно за иднината на текстилните работници. Модератор ќе биде Ивана Вучкова, вовед ќе даде Милан Живковиќ од Фондацијата Фридрих Еберт, а панелисти веќе најавени ни се Благој Бочварски, Никола Чоилиев, градоначалникот од Кочани, нашиот градоначалник секако, Борис Шарковски од ФРЛЗ, јас, Кристина Ампева од Гласен текстилец и Маријана Перковска од текстилниот кластер. Освен дебата, Текстилијадата ќе биде богата и со голем број на културни и уметнички настани. Започнувајќи од 17 часот ќе се одржи поетско читање, на кое што учество зедоа ученици од средните и основните училишта од Штип. Овој ден ќе го завршиме со проекција на филмови, авторски филмови на студентот Александар Арсовски. Овој ден посебно ќе го обележи, како што кажа Кристина, монодрамата, која што ќе се одржи во Домот на културата Ацо Шопов. Потоа од 21 часот ќе следи изложбата Текст силна текстилна. Официјално Текстилијадата ќе затвориме со диџеј Дејан Арсов. За изложба, групна изложба на студентите од Ликовна академија, кои што овој пат преку своите слики ќе се обидат на различен тип на публика да им го прикажат проблемот со текстилните работнички. Изданието на Текстилијада е поддржано од Министерството за култура, Фондацијата Фридрих Еберт, а партнери се Факултетот за работи кои не се учат и Акто, Фестивалот за современи уметности.